Клаудија, добре дена, Жешко Столче, како си? Добре бе, најдов, супер сум. Може да почнеме? Вие ке си домакинка тука, така да можеме одма да почнеме. Може. Пред неколку дена направи ревија и промоција на својата прва книга во Интерметско. Како си задоволна и што очекуваш од книгата? Па задоволна сум од Интерметско, задоволна сум од моите барбики, од моите модели, задоволна сум од... Од организијата што ја имав и свето тоа, само книгата што беше целта да се продаде и да се даде све, тоа беше хуманитарно, нели? Не се продаде како што треба да се продаде и сеја, затоа покушаваме уште малку да се продаде и тоа да се однесе тоа што се треба за децата у Козле. Еве, книгата ја имаме тука. Да. Кој сака да ја купи, каде може да ја најде? Директно со мене може да се организира преку Инстаграм, преку Фейсбук, Месенџер, да ме најде и ке се видиме и може директно со мене. Сега сум уште тука да се купи. Тешко ли е кај нас во Македонија да се организира ревија? Дали луѓето се отворени за соработка? Па морам да кажам дека е тешко. Тешко е за тоа што не сте спремни на соработка овде во Македонија. Јас сум правила модни реви по Европа, Германија, Барселона, Шпанија, значи Мајорка. И секаде сум имала подршка. Сега еден со друг се поддржаваме, нели? Тоа ако се прави една ревија, се знае дека јас без бутик не можам да правам ревија. Без шминка не можам, без флизер не можам, без некој што има асесуа као ташни, шалови, накид, не изгледа тоа како што би требало. Така да ја имам моите модели што се мене ослабнуват, а тој некој што има бутика треба да даде гадароба, тој некој што има ташни, ташни, тој некој што има шминка, шминка, тој некој што има фризер си салон со да биде фризер, нели? И тоа тогаш ќе седнеме сите заедно и ќе направиме модна ревија каде, у кој локал, кај е најдобро, кој датум е најдобар. Што мислите ова да се направи? Па некој ќе дојде со идеја од сите тие 5-6 што ќе прават таму од ревија. А овде тоа не е могуќно. Значи ти прашуваш еден, а не, тоа не можам сега. Може некад да таму некад дали. Не. Тоа се седнува, се прави кога овој може, оној може, тој може и тој може. А сега директно викаат не, тоа не може. Малку ми е у тоа сум малку разочарана. Значи не сме добри за соработка. Уопште не. Какво значење за тебе има книгата и што луѓето може да прочитат во неа? Па значење за мене книгата вака, Оливера Шижовска што е пиша таа книга, она е пишала таа книга со толку емоции, со толку неизини некои зборови што она, нели, осека и како ме доживувала кога ме упозна, што прошла, кој процес со мене. Затоа што и она остана со мене, наравно. И сето тоа е иставено у таа книга. И после целата биографија моја од малено до сега, како постигнав да бидам Body Coach Интернационален, нели? И има тука доста слики, доста како процедурата од, да кажеме, од малено до денеска. Биографија е тоа, нели? Нема мени унутра, нема некој здрав начин на истрана, затоа што ја мислам дека има тоа по интернет, колку сакаш и луѓите се преку глава им е да читат секој ден како можеш да ослабнеш, како можеш да се здраво да живеш, како можеш здраво да куваш. Затоа нечев да направам таква една обична книга таква. Сакав да малку мојот живот да го ставам малку таа книга. Поради што си поразлично од останатите нутриционисти и зошто луѓето треба да те одберат баш тебе? Различно, не знам дали сум различно, ја мислам дека секој има свој принцип на работење. Јас увек морам да кажам дека концептот е by Клаудија Деми, јас што го правам и како работам тој мени и како работам со луѓето и како се они со мене везани. Нема ни еден нутриционист што направи со неговите клиенти модна ревија. Тоа го нема на цел свет. Ја мислам дека у тоа да сум уникат. И ја мислам дека тоа е една ствар што тука се гледа колку јас сум со нив и колку ми значат они. И ја на нив, затоа што ако веќе имаш 11, 12, 13, 15 модели,
од цела Македонија што се спремни да се облечат у некој фустан што никогаш не облекле, што се спремни да се шминкат, да се дотерат, да дојдат од далеко, затоа што дојдат од Каменица, од Велес, од Прилеп, од не знам тија каде, од цела Македонија доваѓава да бидат тој ден тука модел, затоа што ме почитуваат мене. И тоа е нешто што ја морам да кажам, дека тоа го нема. Во Македонија преку ног никнаа многу фитнес тренери, многу нутриционисти. Какво мислење имаш ти за тоа? Дали секој може да биде нутриционист? Секој може да биде нутриционист. Дали тоа наштетува на вистинските нутриционисти што стварно се нутриционисти? Па знаеш што, ја мислам дека тие што обстануваат као нутриционисти, тие, ја кажам, сакам да кажам со години и години и години, нали, што имаат ординација, што имаат и клиенти, што имаат и тие што се нонстоп со нив. Ја, например, имам со мене што се 3, 4, 5 и 6 години со мене. Тоа ти е нешто, и нече да се одвикат од мене, нити сака да бидат без мене. Тоа веќе има некое значење, нели? Некој нутриционист што сега со еден курс од месец два научил, тоа не може да биде нутриционист да знае, например, ствари што знае еден што 20 години го работи. Океј, значи не е исто. Ја мислам дека исто како доктор не можеш да бидеш ти за 3 години доктор, може да докторираш 8-9 години. Не може, мислам, тешко е да кажам ја сега овој е нутриционист, овој не е. Секој мора за себе да одлучи и да види дали е тоа или не е тоа. Кој е рецептот за најголем успех од твојата работа и како успеваш сите луѓе да ослабат толку брзо да си на толку големи килограми? Рецептот е, мислам дека сум јас. Јас мислам дека тој мени е, ако ти го давам и не сум со тебе, ти нема да го правиш со мене. А може ќе го правиш еден ден, два, ама петиот ден више ќе се откажеш ако не сум јас со тебе. Боди концепт сум јас. Менито сум јас. Значи, без мене не функционира. И јас мислам дека тоа секој го знае што е со мене. Кои се најголеми пациенти предизвици за работа? Најголеми? Тие што прошле... Какви пациенти сакаш за работа? Тие што прошле све, сите нутриционисти што постојат, шејкови, таблети, сваше нешто и што вика, ти си ми задна шанса и после тебе, ако не, е тие се оние што мене ми требаат, што имаш, например, некои болести што можат да се скинат со здрава исхрана, со спорт, и тие исто ги сакам многу. И тие што се на почеток арогантни, и тие ги сакам многу. Затоа што после се спуштаат кога гледа дека стварно функционира, кога дојдат без тоа. Арогантно сакам да кажам, тие што не ти веруват на почеток. И после викат, вау, ова стварно функционира. Тие исто ги сакам многу, пошто после многу ме сакаат мене. Често луѓето на почеток знаат да кажат дека си строга и арогантна. Дали си таква и приватна или си различна? Добро прашање. Епа не знам. Ја мислам дека сум увек иста. Сега, а вер, увек иста. Каде треба да бидам строга, јас сум и строга и со моето дете. Ако нешто не е окей, ќе бидам строга и со моето дете, значи или со партнер или со другар, нели? Јас сум отворена особа и ја сакам да кажам увек отворено што мислам. Може тоа е некада арогантно, ама ја мислам дека ако нешто не е окей и ти го кажувам и ме познаваш, знаеш дека не е због тоа затоа што некој инатеран или не затоа што сум арогантна, затоа што не те сакам. Ја мислам дека тие што ме познаваат знаат ако ми кажува Клаудија тоа е затоа што нешто приметила. И ја мислам дека тоа не е, и мене да ми кажат, ја мислам дека тоа не е ништо лоше. Кој е твојот најголем страв во животот? Најголем страв во животот? Да се затворам у некој лифт и да не можам да излезам. Тоа на пример. Значи имаш фобија од затворен простор? Да, не, јас сум пуштен на особа, пуштен без ланца што викат, и ја морам да имам, да можам да идам секаде, да можам да се движам слободно, не можам да бидам затворена. На кој успех до сега си највеќе горда? На сите. Сигурно имаш еден што ти е највеќе драг. Па сега, например... Сигурно не е исто да ослабеш 5 кило и 35 кило.
Pa dobro, ima tu kao... Tova slabuvanje, to ti je, na primjer, nešto što je sve za mene kao dobar den. Ne, to više ne gledam. Najviše koga dovađa neko ima neka bolest i sve sa mene je podobro ili ta bolest više nema, je zaboravljena. To je najgorni uspjeh. Mislim, za sekoj nutricionist, za sekoj doktor. Ne li? I ja imam dosta takvih. Slučilo li neko ja pejačka primjer radi sebe da ti reče može li da mi daješ tretmana, ja da te promoviram tebe na Instagram. I da ti ga neka mnogo poznato kaj nas. Pa ima i takvi. I kako reagiraš na takvi te ponudi da gi narečem? Pa dobro, zavisi. Ja sam naučila jedna stvar. I ta stvar je, znači se zna je da ja davam i giveaway, da ja davam i besplatno. Kada gledam da ima da nema mogućnost, a ima bolesti, ja sam otvoren za to, ne li? Ama, ja znam da ti što imat mogućnost da platat i im davam besplatno, nego platim. Tije što plaćat, tije go plat. Tije što nego plaćat, tamo se haj huj. I tuka sam ja malko stroga. Više volim da platiš, da go praviš, da imaš uspeh i da mene vratiš moj uspeh što ja, svakam da go vidim od tebe, nego da ti dam besplatno a ti da praviš, ne znam ga pravam utre, ne, zaotre možda, kad vidim me što ti se desi i to vam mogu praviti što misla deka bi možela da go plati. To malo me nervira i zato rešiv da se ko neka plati, neka vidi kako je i neka ima uspeh. Se plašiš li od konkurencije? Konkurencija? Pa ja mislim da ja nemam konkurencije. Ne mislim, nego znam da nemam. Što bi im poračala na onje lijeko što sada cega da počne od tebe? Sega, evo ovako. Sega da počne od mene, tuka bi dokažale na sebe deka možat i su svite ovije praznici da oslabnat. Tije što sakat da oslabnat sa mene, i imam svega dosta njih što sakat, mi vikat, ajde tamo posle šesti, tije se malko skeptični. Tije, i podobro je, neka počnat od šesti. A tije što, ja uvek vikam da si u body koncept treba da imaš. Muda. Muda. Da počne za to što stvarno ti treba muda za body koncept. Znači teško je da se vidi u body kontu? Teško je zato što ja sam profesionalec i sakam da ispadne tako što je i moram nekoj stvari da kažem da ne smiješ uopšte, ne je mogućno da ih konzumiraš i ti stvari svega za ovaj period sakaš da ih konzumiraš i tu kak imam problem. I za kraju što znaš kada im kažem da si je kupat tvoja ta knjiga, da ti skontaktirat na Instagram, zato što parite sobrani od knjiga, to odat humanitarno. Da, idat u bolnicu u Kozle, za detska klinika je ta tuka, ta mi rekao, ja se rasprašao malku i mislim da je okej, da je ugovo nešto, da je dobra stvar. I se, mislim da je bude nešto wow. Znači sve što treba napravite je da je kupite knjigata, da je skontaktirate Klodija na Instagram. Hvala ti mnogo što beše moja gostinka i ti posakujem mnogo uspeh sa knjigata. Hvala ti mnogo.